Добро вечер. Гледате Еврозум. Денеска е 20 ноември, ден на детските права. Еврозум е посветен на оваа тема. Во ова издание на Еврозум денеска ќе гледате. Напуштени, запоставени, проблематични, но сепак само деца. Да бидам, значи, среќна во животот, да имам некој да ме помогне. Да имам жена, деца, да створам. А со што се соочуваат во институциите кои треба да работат на нивната рехабилитација? Цел живот сум гледала само тепање, малтретирање, продавање на проститутки и мачење. Кои се последиците од негрижата? Да не навлезат во таков тип на криминал кој, како резултат на негрижата и недоволната посветеност во институциите. Денеска светот се посветува на детските права, кои за жал секаде во светот се сѐ уште проблем. Разликата е во држави кои работат постојано на нивно подобрување и на оние други кои за тоа зборуваат во ретки прилики и малку што прават на тој план. Како е кај нас? Илустрација има Мери Јордановска. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Знае да брои до 10, но не знае да пишува. Само една буква знам. Мојата. Која? Е. Се вика Ерхан, 13 години, зависник од хероин. Го најдовме пред влезот на градскиот трговски центар. Луѓето го одминуваат како да е нормална појавата малолетник да лежи на земја бос на зимски температури, додека по рацете му се гледаат остатоци од игли. Хероин, ти го. Ево, ево, што види. Ама сега не се дрогирам више. Прекинав. Прекинав. Кога се дрогираше? Пред три дена, четири. Пред три дена? И од каде купуваше? Од Шутка. И за колку се продава таму? 200 денари, 100 денари, 150 денари. Толку. На плоштадот доаѓа во 10 часот. До полноќ веќе има собрано доволно пари за да купи хероин. Со такси оди до Шутка и до Топана, купува дрога, па се враќа назад. Чисти игли зема од аптека. И тогаш следува бегството од реалноста, бегството од сиромаштијата, а не е сам. Ова е Армандо пред повеќе од 4 години. Детето што ве дочекуваше на плоштадот со тарабука и преубав глас. Еве го Армандо сега, на 12 години, зависник од хероин. Дрога зема заедно со татко му. Да се лечи не може, бидејќи во Центарот за зависници во Кисела Вода не лечат лица до 16 години. Минатата година се јавив во Центарот за зависности во Кисела Вода да им кажам дека планирам да разговарам со родителите на овие деца и да појдеме во центарот и да се обратиме за помош. Ни кажаа дека таму не работат со деца, односно луѓе кои што имаат проблем со зависности под 16 години. Ги прашав каде да се обратам ако не кај вас, ме препратија да се јавам во Центарот за ментално здравје. Се јавив таму, ми кажаа дека работат со деца експериментатори, меѓутоа не деца кои што се веќе зависници. Министерството за труд и социјална политика минатата година кон крајот, ноември месец, доби листа на имиња и презимиња на децата кои што се под 16 годишна возраст, а имаат проблем со зависности, а немаат можности за лекување, и имиња на нивните родители со понатамошни насоки како да пристапат кон семејствата и децата, а да тоа биде од помош, а да тоа биде од конкретна помош за децата. Повторно, одговорот, реакцијата е фактот дека децата и денеска се по Скопјево и живеат како што они знаат и умеат и мислат дека е најдобро за себе. Кога ја запознавме Ениса и прошетавме низ центарот на Скопје, речиси да немаше бездомно дете кое не ѝ се фрли во прегратки. Ја знае судбината на секоја од нив. Сефедин, 12 години, зависник 2 години. Неговиот братучед Ферди, 15 години, зависник е веќе три. Брат му Амис, 15 години, истата судбина. Заведен е дека е во дом, но ние го најдовме на улица. Никој не го бара, никој не го контролира. Нема нешто што може да го задржи во домот. Децата доаѓаат со искуства на насилство, децата доаѓаат со искуства со проблеми со зависности и со искуства на сиромаштија, а во домот се нуди програма за цртање, читање и пишување во прв ред. Ениса го прави она што всушност треба да го прават институциите. Видела многу судбини. Децата во тоа семејство станаа зависни пред да стане зависен таткото. Таткото го откри хероинот преку искуството на неговите деца со хероинот. И во колку и да звучи ова, нели, колку и да е шокантна оваа информација, тоа што е жално е дека за таткото имаше можности и има можности во државава да добие некакво внимание и поддршка околу проблемот со зависностите, а за неговите двајца малолетни синови не. Институциите ги знаат овие деца по лик, име и презиме, но што преземаат? За жал, во државата немаме институција каде што би можеле да се рехабилитираат овие деца, значи за зависници од наркотични, односно психотропни субстанци. Во фаза сме на, еве, веќе многу брзо ќе бидат отворени советувалишта за овие деца. Се соочуваме со глобален проблем, глобален проблем на питачење, значи тоа се деца на улица, street children што ги викаме, деца кои се евидентирани во Центарот за социјална работа, кои на повеќе места. Но ова сепак се само деца. Ами сака да научи Фотошоп, Армандо да свири, а Ерхан да си најде девојка. Женска да се фаќам. Да имам жена, деца, да створам, да работам. Што? Сакаш да работиш? Што ќе најдам, ќе фрлам ѓубриња ваму таму, само да имам пари. А додека институциите не се разбудат и не им пружат помош на оние кои тргнале по погрешниот пат, но лесно можат да се вратат на вистинскиот, овие деца остануваат на улица, на релација Топана центар. Тоа беше приказната на Мери Јордановска за Армандо. Голем е бројот на деца кои се во судир со законите. Тешко е да се каже дека тоа е нивна вина или дека се родени да бидат криминалци. Често тие се само жртви на сиромаштијата, запоставени од родителите, но и од институциите. За состојбата со која се соочуваат овие деца во системот, Сашка Цветковска. Да бидам, значи, среќна во животот, да имам некој да ме помогне да се разбирам со проблемите со татко ми. Ова девојче и сосема мали работи би го направиле среќно, како скромна куќа или било каква чесна работа. Сега ете, се мачам, просам, барам од луѓе, тоа ти е. На улици спијам понекогаш по мостови. Животот не бил милостив со неа. Мајката починала, таткото ја запоставувал, па дури и силувал во време кога државата е нејзин старател. Родена е во Велес. Од домот за бебиња во Битола ја носат во 11 октомври во Скопје. Следат проблеми во однесувањето, бегање, просење, ситни кражби. Државата ја сместува во воспитно-поправниот дом 25 мај во Скопје. Местото во кое ова девојче седи 8 години до своето полнолетство. Цело живот сум гледала само тепање, малтретирање, продавање на проститутка и мачење. Бегав нарочно зашто наставниците ме тепаја, ме гњавеја, ме вреѓаја, таква си, роспија си, не носиш пари, цигари, тие работи. И многу ме тепаја и се жалев и полиција и сегде не ми помогна воопшто. Тие работи со што бегав, заради тоа. Грубост наместо воспитување, запоставеност наместо ангажман околу нејзината рехабилитација. Таков е домот во нејзината меморија. Можела да излегува кога сака, да оди каде сака, да проси, да краде, да скита. Дрогата во домот ја закопувале во дворот. Проституцијата не била ретка појава. Па доаѓаат луѓе од странство, примерно од Штип, Гостивар, сегде, ги носат девојчињата да ги продаваат, па ги враќаат. И пари им остават секогаш, телефони, јадења, тие работи, да не останат гладни, сеќаш. Девојчињата? Да, а на машките. Воспитувачите знаеа за ова? Не, ко демек не знаат, а они знаат, сеќаш, ти ќутат, траат. А што велат оние чија задача е од овие деца да создадат пристојни луѓе? Ви кажувам, па, не со желба да обвинувам никого, меѓутоа не би сакал да бидам погрешно сватен. Деца кои во комуникација секогаш се жалат. Имаме една ситуација каде што јас апсолутно сум свесен за сите напори што ги вложуваат вработените во овие домови и, да кажам, вончовечки напори што во нивната рехабилитација. За жал, имаме несовесни родители кои буквално ги тераат децата. Имаме многу ред на примери каде што буквално биле одзимани од институциите за да би ги вратиле на улица. Но која е вистината? Од детската амбасада Меѓаши велат дека низ годините работа слушнале многу потресни приказни од домовите. Имаме многу дојави од самите штитеници на овие институции дека има насилство од постарите штитеници на децата, а и од воспитувачите. Како се прикажува? Ние работевме со нив и работиме со нив. Тие низ разни форми на форум театар кажуваат што им се случува. Тоа е многу едноставно. Тоа може да го видат и луѓето кои работат во државните институции. Приказната на ова девојче е приказна на многу деца со проблеми во воспитувањето. И таа, како многу нејзини познаници од домот, била напуштено, запоставено дете, но и жртва на насилство. Шансата да стане човек со пристојна иднина требало да ја пружат во домот. Сега, без образование, со полни 18 години е на улица. Се труди да не погреши пред законот, но сѐ уште проси. Кој ме прашал како ми е? Оди социјалното, ми вика, ајде губи се. Немаш право да земеш ни социјално, ни тоа, ки тоа да ти плаќаме. Ништо, не ми дава. Ете, ајде, губи се, така ти вика. Да, мрш, ајде, или полиција ќе ти викнат. Ќе ме фатат за коса, ќе ме удрат. А нејзината представа за среќа во животот останува скромна. Да можам си најдам некоја работа, тоа би сакала во животот да најдам. Оти вака ми е мучно више. Што би дал Господ тоа, дали чистачка, дали што било, само да не е на лоши работи. Децата престапници на законот до неодамна беа казнувани во затвор во Шутка, често измешани со стари криминалци. Па таму наместо да се воспитуваат во здрав дух, се обучуваа како да бидат вистински криминалци. Сега овие деца се во нова казнено-поправна установа во Велес. Подобро е, но дали и тоа е вистинското решение? Гледаат телевизија. Понекогаш играат кошарка. Или седат во собите. Звучи вообичаено, но за децата престапници кои одлежуваат казна затвор, деновите не поминуваат лесно. Тука условите се за мене многу тешко. Некако не можеме тука да истрпиме. Тешко многу. У мала просторија сме. Нема работа, што се работи, да не мине ден. И сега сум веќе у куња, работам си. Па ми некако мине денот за работа. И за понатаму не знам што ќе се деси. Ова дете почнало со ситни кражби. Родителите му биле на работа во една од соседните земји. Престанало да оди и на училиште. Слична приказна има и ова дете. Почнав со другари да се дружам. Со нив шетав, крадевме заедно, не си одевме дома. Затоа сум тука. Ма ние бевме најмалку пет-шест души ќе се соберевме, ќе одевме во некој бутик, ќе скршевме, најде што ќе зедевме, се облечевме. Само цигари и пари ќе зедевме. И двајцата се кајат за стореното, но би им било подраго доколку не добиеле толку строга казна. Јас знам има деца, фанат ги, алфите носат ги у суд, за да знаат, дојде мајка му, потпиши се веќе дека нема да краде. И го пушти. Дај му таму година, две рок, ништо да не краде. Условно, да. Така можеш и на мен. На мен директно. Дома беше. Ама ништо она не знаеше. И не и кажале полицијата, не известиле за дома. Една недела не е дома кажано дека сум у дом, од полицијата не е известен. Никаде. А дали можело поинаку? Дали е затворот решение? УНИЦЕФ и Европската комисија работат на проект за малолетничка правда. Помалку казни затвор, а повеќе работа со децата. Putting children in a jail should be the last resort, meaning that we should have exhausted all other possibilities. We should have tried anything else possible, and if it doesn't work, it should be our last resort and for the shortest time possible. And as you mentioned, very often these are misdemeanors, these are very small offenses. До скоро децата престапници лежеа во затворот во Шутка, заедно со старите затвореници. Поминаа години и под силен притисок на меѓународните институции, овие деца се преместија во воспитно-поправниот дом во Велес. Но мора уште многу работи да се менуваат. Дополнителна сензибилизација на воспитно-образовниот кадар во овие институции. Значи, тоа е, барат дополнителни вештини каде што и максимална посветеност и живот со тие деца за да ги споделат подеднакво проблемите и по напуштањето на институциите мора да се следат овие деца како тие ќе се снајдат кога се надвор од институциите, затоа што, повторно ќе кажам, многумина од нив стануваат жртви на криминални банди. Овие деца не знаат што да прават со себе. Немаат образование, немаат вештини. Сакаат да излезат, но не би знаеле што да прават понатаму. Не знам. Мислам, до 18 треба да седам. Јас сакам да продолжам со школата, повеќе да седам, да завршам школа. Стога ќе излегнам, нејќам ова да ми се повтори уште пат, да паднам во криминалот. Сакам да бидам чист кога ќе излегнам. Јас пак ќе го излезам, ама тешко. Би сакале да бидат корисни, да работат, но кој е ризикот ако институциите кои работат на нивната рехабилитација не им го овозможат тоа? Во затвор главен проблем е што децата по напуштањето на затвор не добиваат никакво образование за да можат, кога ќе го напуштат затворот, да имаат каква таква диплома, сертификат, за да можат вештините кои ќе ги стекнат да ги практикуваат, да имаат самодржливост, значи да не бидат повторно жртви на постари криминални банди, каде што ќе ги вклучат повторно во криминал, едноставно да бидат обучени да можат самите да опстојуваат. Истото тоа се однесува и за институциите од отворен карактер, и за воспитно запоставени деца, и за деца кои се оставени од страна на родителите, значи, недостасуваат програми каде што децата по напуштањето на институциите ќе можат да имаат егзистенција, кои ќе бидат преокупирани, обезбедени со вештини, знаење, за да можат да не бидат зависни од институциите, да можат самите да си ги обезбедуваат своите егзистенцијални средства. There was an old saying which said, one of the most expensive ways of making, you know, increasing the number of criminals is to put children in jail. Сега се менуваат законите. Ќе треба да се работи повеќе со децата престапници. Ќе треба да се следат и оние кои не погрешиле, но се во ризичните групи. Воспитувачите ќе мора да се обучуваат за да бидат тоа. Но само праксата ќе покаже дали оваа реформа навистина ќе се случи. Толку за денеска. Ви благодарам за вниманието. Од наредната недела се посветуваме на борбата против сиромаштијата и за тоа како со тој проблем се справуваат европските држави и што прави Македонија.